Македонски кикбокс експедиција, составена од 12 членови, настапи на Светскиот куп, што се одржа во градот Римини, Италија. Меѓу нив беше и Јована Арсова, член на кикбокс клубот Гладиатор од Штип. Учествував во Светскиот куп во Римини, Италија. Тој се одржуваше три дена, од 15 до 18 јуни. Јас го освоив третото место, од кое првата борба ја победив, се борев со противничка од Франција, а втората ја изгубив, се борев со противничка од Норвешка. Во која дисциплина настапи и во која категорија? Настапив во дисциплината кик лајт, на минус 55 килограми, во јуниор и сениор. А да ни кажеш колку отприлика натпреваруваци имаше севкупно на овој светски куп? Отприлика имаше околу 1300 и нешто натпреварувачи. А Македонија колку бевте? 12 натпреварувачи. Како си задоволна, еве, од овие турнеи, од овие настапи на светски манифестации? Па јас сум премногу задоволна, бидејќи премногу значи трето место на светско. И тоа. Да ни кажеш нешто за поранешните успеси, неодамна беше на Балканско првенство. Оваа година учествував на многу натпреварувања на Балканско првенство, кое земав две први места. Во Сараево на Гранд Прикс земав три први места. Исто така во Ниш се борев, земав прво место и второ. Јована Арсова тешко доаѓа до спаринг партнерки во нејзината дисциплина и категорија, но благодарејќи на упорноста и техничката подготвеност на тренерите, таа во континуитет постигнува добри резултати. Па да, сега се спремам за Европското првенство кое ќе се одржи во Скопје од 2 до 9 септември. Значи, се ова настапи на овие натпреварувања се дел од тој циклус, што поспремно да бидеш на првенството во Скопје. Да, воа беше како тест за спремноста, да видам колку сум спремна за Европското првенство. Јована Арсова заврши втора година во спортската гимназија Наум Наумовски Борче во Пробиштип и настапите на овие меѓународни манифестации се извонреден тест за проверка на нејзината форма за Европското првенство во кикбокс, кое од 2 до 9 септември ќе се одржи во Скопје.